сега одиме повторно со музика «Добро утро» за Елена Наумова и за Лазар Наумов. И секоја случајност со презимињата, односно не е случајно, затоа што станува збор за татко и ќерка и тоа за горд татко. Дали сум во право? Дефинитивно. А Елена, за тебе, кој ќе го напише некој твоето име на интернет, се појавуваат толку многу награди и признанија, што јас лично не можам да ги набројам, но тоа гарантира дека ќе имате долг и успешен разговор. Така ли е, Слободанка? Така е. Повелете. Благодарам, Искра. Добро утро и добре ни дојдовте. Лазар и Елена на умови, татко и керка, како што добре, кажа добре. Искра. Едната керка ни е надвор од Македонија. Ке зборуваме за оваа автобиографска преубава песна, која вака навираат солзи кога ќе ја слушнеме, но да. Затоа потоа. Сега да ви кажам прво едно големо благодарам што допатувавте и од Штип за да бидете дел од нашата утринска програма. Но добре ви дојдовте. Благодариме, добро ви најдовме и ви благодариме на поканата. Секако задоволство. Елена, ти веќе ти е познато ова наше студио со оглед на тоа дека си била дел од нашата везилка. Така е. Така. И секако во преубаво светло се представуваш, ваква убава млада девојка која што преубаво пее, секогаш добре дојдена. А поготово верувај сега и во пораните утрински часови кога ќе го слушнеме оној твој преубав глас со песната. Лазар, како е да си има вакви две успешни керки, како што кажавме, едната е во Германија, сега можеби не следи, не знам, преку сателит, како и дај, ке ги поздравиме сите македонци. Да. Кои што се надвор од нашата земја. Голем поздрав до сите македонци широм светот. Голем поздрав до моите најмили во Германија. Мојата керка. Тоа е постарата, така, да, постарата, така, Светлана. И најмалите Дарија и Лука. Големи поздрави, наши македончиња таму родени, така, во Германија. Да. Лазар, ние сме со музиката долго време, долг период, години, години на нас, за сега јас малку ке ве вратам. Колку ако ништо друго да ги подсетиме, или гледачите за Бумбари Бенд. Ние сме и соработували во други емисии, така да, еве не сега повторно и драго ми е што сме ово утро заедно. Бумбари Бенд постои од 1993 година. Далечната. Да. И лани наполнивме 30 години како постои групата. Јубилеј. Да. И се надеваме на 35 годишнината. Живи, здрави. Со, здрави, живи. Со нов албум. Да го одбележим и тој јубилеј. Така. И така. Од 93-та година со музицирањето, Елена сега само што ја праша, родена во 2004-та година, меѓутоа ја наследува музиката од тато. Да, сега со подмладок. Со подмладок сте, да, Бумбари Бенд. Навистина верувам дека онаа радост е голема за да имате наследник во семејството, но и ваква преубава ќерка. Голема гордост. Да, голема гордост. Да. Елена, ајде, малку и за тебе, да те запознаат гледачите подобро, затоа што, како што кажавме, еве, твојот татко. Меѓутоа, како што е таткото, така и цело семејство, и вашиот брат исто така, да, не сте сите вие заедно во Бумбари Бенд. Еве сега внуката, така, на твојот стрико, да кажам, татко, сите во музицирањето. Кога кај тебе се роди желбата за пење? Тато ли ја пренесе или како се тоа? љубовта кон музиката. Уште од мала возраст имав многу желба да учам музичко. И се сеќавам како го влечев татко ми за да ме запише на музичко. Прво ми се роди желбата да свирам на виолина, но... А, значи првата желба за инструмент беше? Да. Потоа се предомислив за клавир и... Почнам да го изучувам клавирот. Онака си пеев дома исто така. Имав желба и да пеам. И така. Уште и сега останавме со пеењето, така. Да. Меѓутоа, знаеш ли вака кога те гледам колку имаш финиси, колку фина си така во твојот изглед преубава и колку навистина те замислувам со виолина, би ти стоело, може ли некогаш, знаеш ли да свириш на некој инструмент? Само клавир. Само клавирот, но сепак и на клавир грациозна си, да кажам, да. На клавирот и сега знаеме да отсвириме, например, нешто, го владееме, убаво, што со оглед на тоа дека таткото е на клавијатура, повторно влечеме кон тато. Да. Да, а мама, дали има врска со музиката?
Па и мама на млади години има свирено мандолина во мандолинскиот оркестар во основното училиште. Што значи дека вие сте се вкупно едно убаво музичко семејство дома, да. Си пеете по дома? Си пееме во слободно време секако. Да. Така. Еве, за Бумбари бенд имате настапи до сега, можам да замислам колку многу, како што во Македонија, така и надвор од нашите граници, малку и позборувавме, нели, за земјите каде што имаме многу македонци. Јас би ве прашала, еве, со оглед на тоа, ке се надоврземе и на песната која ја имаме година по година. Дали вие можете да забележите дека од година во година се повеќе македонци се иселуваат? Од тука, со оглед на тоа дека присуствувате на настапите, стапите. Да, да. Или има македонци кои што се таму родени, со поколенија нивни, заминати, уште од времето, да кажеме, на 93-та, 94-та, предходно исто така. Меѓутоа, еве, овие поновите, дали заминуваат и дали се среќавате со такви наши македонци? Па да. Има многу наши и роднини, не само и пријатели, колеги, кои се заминаа. Дури и колеги музичари? И колеги, да. Познавам многу луѓе што се... Па добро имаат кому да свира таму и да добро ситуирани што се, значи, тие не заминуваат, да речеме, од без парица или неко. Има и такви случаи. Но заминуваат поради нефункционалноста на системот овде. Така. Вие сте родител, верувам дека ќерката, добро е што не е преку океанот, со оглед на тоа дека барем ако ништо друго за некој. Преку океанот, знам како е, тешко е. Тешко е, верувам, тешко е. Преку океанот е многу, многу тешко. Австралија, да, и Соединетите Американски држави, ако ништо друго за утеха, еве ја Германија, каде е, така не, никогаш велиме, па со авион за 2 сати си таму. Меѓутоа, кога не си нонстоп со саканите и цело време да им се радувате на внуците, верувам дека е тешко, тешко, но добро е. Може да се замине, да се отидете, да си ги помилувате, да си ги изгушкате, затоа што тие си родени таму, така? Да. Ќерката кога замина во Германија? Па, пред околу 7 години. Што значи една од поновите, да кажеме, од оние кои што се иселуваат. Елена, ти немаше желба да заминеш? Па... Или сакаме да останеме во Македонија? Сакам да идам... шансо некако на Македонија. Браво. За да го препознае мојот талент. А во случај ако тоа не се деси, тогаш. Ова ќе биде, да, ова ќе биде еден убав апел да го препознаат мојот талент. Не си единствена, ние имаме многу талентирани, да. Да го препознаат талентот на многу деца има така премногу. Премногу наши деца талентирани во не само во музиката, на секој поле. Многу области. Во многу области, да. И жално е што се заминуваат. Да, затоа, еве, апелова ќе биде убаво кажано од една млада девојка која има 20 само години, колку убаво кажано да го препознаат мојот талент и некој да вас стои позади тебе државата, за да успеете и вие музичарите исто така треба да стои државата. Нели ги имавме оние проблематики околу ковидот кога се случи, знам со сето она што со кое што се очите, затоа треба за сите кои што ги имаат талентите и кои што партиципираат и се жители на оваа држава, поготово со убава наша македонска музика, да застане некој позади вас, така? Да. Да. Секако. Ајде малку искуството твое околу настапите. Кога првпат настапивме? Па ја сакаме дека... македонската народна музика, да, така? Да, секако. Да. Мислам дека беше после короната кога се опуштија мерките. Тогаш почнав... Дома веќе извежбани, затворени. Да. Но и предходно така си одев на нивните забави и знаев да запеам едно-две песни. И секогаш со аплоз, сигурно, сам овации, колку си добивала. Настап беше на една свадба. Младенците сака како валцер да ја направиме. Она принцеза од Дадо Топич и... Сладжана. Да, секој си има своја желба, да. И... Убава песна, да. Така ми дојде на идеја, на ум, да, идеја да рекам секако е дует песната. Ти можеш ли да ја испееш? Ја прашав. Без форсирање, така? Со прашање, дали ке можеш и дали ке сакаш, да.
таа ќе полет од среќа. Така. Па како не, и така. Тој беше првиот настап и тоа беше како изненадување за сите оние гости кои што били за младенците. Тие не очекуваа дека ќе има и женски вокал. Па убаво, убаво навистина изненадување, да. Но и за тебе било изненадување. Да, и како? Еве, од тогаш до сега, ајде малку и за тебе, за твоите настапи, песни и така натам. Па, во 2019 година ја извадив мојата прва песна. Прва посериозна песна. Така. Крајко, која со таа песна исто така се представив на Макфест. Потоа во 2021 исто така на Макфест излегов со песната Сонце ме грее. Македонско и... сонце те грее. Да. Така. И за истата песна има испод. Да, одлично. И сега ова е така трета песна. И Велена, ти како млада би сакала да знам за твоите планови за војднина. Кажавме дека доколку некој, мислам, застане позади тебе, се знае кој треба вас да ве штити и да ве чува за да останете тука вака млади, убави, наши, талентирани. Кои се твоите визии, планови за војднина? Што се однесува за музиката? Па... Затоа што ја сакаме на нашиот фолклор, нашата македонска народна така песна. Да ја негуваме. Мислам дека затоа што, како што кажавте, треба да се негува народната музика, а во денешно време мислам дека се помалку и помалку се слуша нашата народна македонска песна. Ти како млада тоа најубаво, најдобро го знаеш од твоите генерации, така? Така. Верувам, да, се соочуваш можеби малку и... со такви проблеми. Сакам така нешто во иднина да направам нешто помодерно, а исто така да е народно македонско, да си го задржиме тоа нашето. Да, зборувавме еве и претходно имавме некој што ни гостуваше од Фолклор студио, каде што кажа дека за да ги задржиме младите, еве мораме на некаков начин да успееме во тоа, покрај оние техно звуци, вметната и етно македонска музика од нашиот фолклор, па за некако ги привлечеме. Сигурна сум дека ќе има некакви такви идеи за во иднина. Па, исто така, како што ја споменав, Сонце ме грее, таа е поп песна со вклучени... Етно елементи. Одлично. Ајде сега, за да оставиме гледачите да уживаат со песната, за која што сме и тука да ја промовираме овие минути, ќе ги искористиме за да ја најавиме преубава песна. Кога ја слушнав, навистина, сите оние кои што ги имаат своите близки далеко од нашите граници, сигурно сум дека ќе ги расплачаме сега малку утрото, ќе допреме до нивните срца, до нивните души. Поздравам сите. За преубавите коментари. Навистина, заслужувате, да. Ајде малку околу песната, како се роди. Верувам дека поради керката, меѓутоа и за сите тоа важи кои што се заминати. Па така дојде идејата. Текстот и музиката се на Христо Самарджиев. Аранжманот е на и студиот Сане Петров. Таму е снимена. Излезе една преубава песна. Автобиографска песна. Автобиографска, да. Ја раскажав ситуацијата на Христос од два збора. Велам, големата керка е во странство. Барем да ја посветиме песна. И на очите, и на малата очите, и се нека и западот. И велам, сега ти мислиш што ќе напишеш. И така се роди оваа песна. Така, да, година по година. Деца си порасна. Деца си порасна, да. Преубава навистина песна на која што јас, кога ја слушнав, ако ништо друго, без разлика и што моите некои си внуци и целата моја фамилија која што е таму. Ја мислам дека нема некој што ќе остане рамнодушен на оваа песна, бидејќи секој има од фамилијата по некој што е во странство. Во текот и на вчерашниот ден во нашата програма, токму и за тоа коментиравме дека се затворени 15 училишта во Македонија, но за жал, меѓутоа да се надеваме, секогаш постои надешта, не за едно подобро утре, и ако ништо друго да ги задржиме вака
Еве, камерата да ја забележи од поблиску една ваква млада, убава, перспективна наша пејачка. Меѓутоа и гласот сега кога ќе ти го слушнат, а ти го слушнале, меѓутоа и во песната, сигурно дека и љубовта кон твојата сестра уште повеќе те наведе за да ја испееш онака со толку многу емоции. На вистина има многу емоции во ова музичка нумера, со оглед на тоа дека е автобиографска, така? Да, и не само љубовта кон сестра ми, а нормално сестринска љубов, исто така имав многу желба да имам дует со тато. Да. Така, да. Драго ми е. Но не може без сестра ми. Да. Ја има слушното песната, сигурно дека плачела во Германија. Каде, во кое место беше во Нимер, така? Ерланген, да. Како и да е, ќе опатиме уште еднаш поздрав. Ево овие последни минути, доколку сакаме да најавиме нешто, јас би ве прашала, еве како Бумбари Бенд, ова лето сигурно дека веќе имате договорени, веќе има тури, или еве ги следат? Има тури, свадби, да. Да, свадби. Се постигнували, се имали кондиција, се имали енергија? После, од 93-та сме со музиката, така ли? Колку настапи до сега? Музиката е мојата права љубов, музиката е мојот живот. Никогаш доста. Додека дишам. Така. Елена, што ќе ни кажеш за крај, или апел, било што и да сакаш, повели, еве да споделиме со гледачите. Дали си ранобудник како млада? Па... Имаш проблеми со станувањето на утро? Како те почнува утрото? Со кафе. Со кафе? Значи, консумираме кафенце. И како си помина, јас ке те прашам тука, ке те искористам на везилка? Супер. Како искуството да се биде од везилка? Да. Колку пати бевме на везилка? Па, многу пати. Многу пати, да. Меѓутоа, сега ке те видиме во едно поинакво издание, во спот, година по година. Многу ви благодарам уште еднаш, што допатувавте од Штип. Да ни ја разубавите утринската програма, татко и ќерка, пример за тоа и како треба да се одржуваат и фамилиарните односи, нели, во денешното време, и убаво што го наследи тато, и да ни останеш тука. И сите млади да ни останат во Македонија, да не пееме вакви песни. Многу ви благодарам.